Државниот завод за ревизија изрази мислење со резерва за финансиските извештаи и за усогласеноста на работењето на Фондот за здравствено осигурување за 2024 година, при што биле утврдени повеќе слабости во управувањето со имотот, лекувањето во странство, информатичкиот систем и контролите врз здравствените установи. Дел од недвижниот имот на фондот нема целосно регулиран имотно-правен статус, а неговата вредност не е целосно утврдена и евидентирана. Забележани се и проблеми со побарувања по основ на исплатени аванси за лекување во странство, при што дел од средствата потекнуваат од претходни години, а не биле воспоставени соодветни контроли врз документацијата и фактурите од странските болници. Стои во извештајот. Ревизијата утврдила и доцнење во постапките за одобрување лекување во странство, како и недостиг од систем за следење на успешноста на спроведените третмани. Во 39 случаи бил надминат законскиот рок за одлучување, а дел од решенијата биле донесени и по повеќе од 100 дена. Во фондот има недостиг од IT кадар, неажурирани информатички политики и модули кои не се целосно функционални. Дел од процесите и натаму се спроведуваат рачно, што ја отежнува ефикасноста и следливоста на податоците. Велат ревизорите. Проблеми биле забележани и при контролите на здравствените установи поради недостиг на кадар, недоволна координација и нецелосно дигитализирани процедури. Државниот завод за ревизија препорачува преземање конкретни мерки за подобрување на евиденцијата, контролите, информатичкиот систем и начинот на управување со средствата и здравствените услуги.